приказна историја, затоа што била обвинета дека била колаборатор. Освен ако некоја, не знам како гласи таа пресуда, дали дека ете култотна личност, или така гласи веројатно на Шпилман му се, славата му се намалува на Шпилман. Ама славата му се намалува со радиоемисија, со телевизиска емисија, но не со уметничко дело. Уметничкото дело никогаш не може да се идентификува со документ. Иако, факт, фикција, тоа е толку податно поле да се играте со него. Литературата е една убава игра. Можам да се играм што сакам да ставам. Вие дури сте и премногу строги кон фактите и кон quotation marks, нели? Вие многу имате цитати и строго внимавате ништо да не прекршите од она што е фактички. Јас дури тука би си дала слобода да измислам нешто за Вера Граме. Една убава афера некаде да ја прилепам, нели? Затоа што вашиот роман треба да влијае на нашата психа како вид, како приказка, како провокација да размислуваме за моралот и за етиката во тоа време, но никако да не биде еден дефинитивен историски факт, еве тоа е тоа и така беше. Токму сомнежливоста на тој роман е неговата убавина. Не тера да се сомневаме. Дали беше така или може да би било онака или како можело да биде. Јас дури, не само во литературата, дури во официјалната историја веќе, нели, се сомневам, особено во последно време се ловам како се повеќе ги гледам ние на историчено, како Тито им продал вселенска програма на американците, како Хитлер, воопшто не бил Хитлер тој што го запалил, ДНК-то било негово друго. Па еве во романот на Агата, откопаниот труп на Виткаци се испоставило дека е жена. Жена, да. Па, велам, тие факти сите не возбудува. Значи, она вистина официјална, како тоа дека е? Не се појавил во Аргентина дека почнува премиер. Сеја волам нешто да кажам за Виткаци, затоа што е интересно. Значи, Виткаци оди заедно со својата љубена. Да, не, закопан тоа. Да се убива. Не, он се убива, а она не се убива. Они дава Виткаци им дава пилула, меѓутоа тоа не е пилула смртоносна, така? Знаете за тоа. Него тоа е уствари некоја витаминска пилула. И важно човекот умира, значи колку има, а она си останува жива. После тоа неговиот гроб на вистина се откопува и на објат женски скелет. Много интересно. Епа ета. То ми беше збор. Ти сакаш да си упалјаме и ти упаднаш. Е, ти упаднаш. Со свој камен по глава. Со свој од близко, да. Не, сакам да речам. Историјата, вистина е приказка. Меѓутоа, треба да се стремиме, тоа е оној етички пакот. Треба да се стремиме колку е можно да исчистиме од субјективните и малите стори и приказки. Веројатно, никој нема да знае таква каква што е. Веројатно, та, ако ја знаеме точно каква што е, треба да ја преживееме исто. А да ја преживееме истиот момент, не можеме да го преживееме. Секој момент си е во свој контекст, во своја средина, во своја констелација, свој луѓе. И јас тоа го пишува фактички на некој начин. Мислам дека тука со Тушинска имаме некоја фреквенција заедничка. Не може да доловите абсолютната вистина. Па еве сега како стареам, јас сама се ловам како моите спомени апсолутно не се, во детство, кој подвалувал на часот, дали јас знаев повеќе или тој знаеше, дали тој приближа ја пре... Секој од нас на друг начин си ги толкува. Тој вели ја ова ништо не знаеше приближа. Ја велам, не, не, точно, јас себе си бев подготвена, не, не. Сте се фатиле така, кога вашите спомени веќе не можете да им верувате, а не па на оние приказки на конспирација за се ова што нам ни се нуди, а да не зборуваме сега со медиумите и со колку реални овмиг веќе не ни е вистински, а не па историски овмиг. Ево. Е, јас ја малку пујам. И за малку подалеку, а на крајот ќе видиме колку е близко. Бидејќи, јас се занимавам со латиноамериканска. Не знам, со душевено сум, не знам.
една анекдота. Карлос Фуентес и Марио Варгас Льоса се встречават и се договарат. Бидејќи, Латинска Америка изобилува со диктатури. Историјата им е крв и диктатура долгове. Уште од доаѓањето на шпанците, па скоро и до ден днес. И велат, ајде да поканиме, и поканувајат неколку автори, десетина, да напишеме сите по еден роман, од колку 50 страници, за некој омилен диктаторство. И Арнама, и тоа требало имале нашли издавача се, Арнама проектот пробања, бидејќи не можат сите полека се откажуваат или немаат можност да направат во тоа време. Таму ги поканува Роа Бастос, Хулио Кортасар, Мигел Отеро Силва, Гарсија Маркес, Карпентиер, Клан Бош, Хосе Доносо, едно чудо луѓе. Е, се, за жал, не било можно, различните желби не можеле да ги усогласат и остануваат. Карпентиер, Роа Бастос и Маркес да пишуваат за диктатор и напишуваат гениални книги. Што им е поривот? По моје длабоко убедување, по оно што сум читала како ни искази, а тоа е романот го земаат како начин на одалечување од официјалната политика и историја, раскажувана од самата власт. И што прават? Едниот од нив пишува за конкретен диктатор, кој маме му расплакал на параграф, додека бил на власт.